Матурата е посебно доживување за секој средношколец. На крајот од своето образование во средно се случува долго очекуваната матурска забава. Прославувањето на матурите започна. Првиот средните битолски училишта кои ја прославија матурата беа матурантите од Економското училиште Јане Сандански, кои својата матурска забава ја одржа во Гранд Премиер. Весели и насмеани влегуваа во ресторанот, подготвени за најлудата средношколска ноќ. А во продолжение погледнете уште еден мал дел од фотографиите на порталот Четалиште на матурантите од Економското училиште Јане Сандански. Thank you.